Обдукцијата е завршена. Констатирано е насилна смрт од задушување кај сите настрадани. Институтот за судска медицина и криминалистика ги заврши обдукциите и идентификациите на сите 59 жртви од трагичниот пожар во дискотеката Пулс во Кочани. Според директорот на институтот, доктор Александар Станков, кај сите настрадани е констатирана насилна смрт предизвикана од задушување, директно поврзана со пожарот. Обдукциите започнаа вечерта на 16 март и завршија предпладнето на 18 март, со цел телата што побрзо да им бидат предадени на семејствата. Во процесот беа вклучени шест тимови составени од експерти од судска медицина и патолози, како и тимови од Министерството за внатрешни работи. Од 59 жртви, 15 се женски, а 44 машки лица. Меѓу починатите има и шест малолетници, тројца на возраст од 16 и тројца на возраст од 17 години. Министерот за внатрешни работи Панче Тошковски изрази најискрено сочувство до најблиските на загинатите и истакна дека повредените се хоспитализирани во повеќе болници низ земјата. Тој додаде дека по идентификацијата починатите лица мора да бидат однесени на обдукција, согласно насоките на обвинителството. Облеката и сите предмети најдени кај починатите се предадени на институтот и ќе бидат доставени до обвинителството како дел од истрагата. Се очекува извештаите од обдукциите да бидат завршени во текот на март. Институтот за судска медицина и криминалистика изрази сочувство до семејствата на настраданите и посака побрзо закрепнување на повредените кои што се хоспитализирани.